Gospod, Bog, svoje to carstvo,
os poderos se conosce, e vo veče vekove. Bog se javi. Bog se javi. Bog se javi. Dragi braći i sestri, današnji den koji što je posveten na Gospoda Isusa Hrista, njegovo krštenje, самиот свети Јован Крстител одел во пустињата и го проповеда Словото Божјо, се разбира со Божја благодат, ги получува сите луѓе, кажувајќи им да се покајат и да се крстат, бидејќи оно што иде по него, се крштева со оган и со Дух Свети. Така во реката Јордан, кога имало многу народ, свети Јован Крстител, проповедајќи го Словото Божјо и крштевајќи, видел дека доаѓа при него и самиот Господ Исус Христос. И тој на народ ни се обрнал и рекол, еве го јагнето Божјо, кој ги зема гревовите на светот. Господ Исус Христос влегол во реката и тогаш свети Јован му рекол, јас не сум достоен ниту обувките да ги отпразвам од твоите чевли обувки, ниту не пак да бидеш крстен од мене. Но Господ Исус Христос му одговорил, остави го сега тоа, зашто нам ни престои да исполниме секоја правда. И така свети Јован Крстител увидел дека не треба да се противи со Господа Исуса Христа и го крштевал. Тогаш се отворили небесата, се чуло глас, ова е мојот возлюбен син, на кого е мојата воја, и слегол Светиот Дух во вид на гулоб на главата на Господа Исуса Христа. Бог за прв пат се јавува во три лица. Зборовите што се слушале, ова е мојот возлюбен син, на кого е мојата воља, Бог Отец, Бог Син, самиот Господ Исус Христос, Христос што стоел во реката и Светиот Дух кој што се појави во вид на гула. По тој повод и денешниот ден, со самото влегување на Господ Исус Христос во реката Јордан се осветиле сите води. А зато и денеска, на овој ден, се осветува сите води, што и денот Богојавление се вели за Богојавувањето на Бога во три лица, или по народот познато под името водици, што ја се осветува сите води. Ќе го фати, ќе биде и награда со 100 евро од црквата, и нека му Господ дава многу здравје и со себе, на него и на сите нас, што пристапуваме со вера кон Бога. Нека за нову годину Бог се јави. Господи, Троическо јави сјо поколение, родите во Господе, тесно вашим Тебе, Божјо благотјо, Сина и веројо, и благовите голубиње, Известно ваше слове се утверденије, јавјеся Христе Боже, је ме просвеше слава Тебе. Твојо дојде крештају што ся от Тебе гослови, Троиче своје јавја поколеније, родителе, Бог на свидетел сво ваше Тебе, возлюблена год я, Сина именуя,
Уховки в гору, в гору форс. Да, да, рак давал. Уховки в гору форс. Пази, пази! Иди, иди. Иди, пази, Abre isso pra mudar, né? Thank you.